Градоначалникот на општина Кочани Николчо Илиев и избраниот изведувач Сдружено вложување Агапа од Свети Николе и Промотинг од Скопје го подпишаа договорот за реализација на проектот регулација на Кочанска река. Регулацијата на потекот од мостот кај Зебец до Бавчалогот е нешто што недостасуваше не само за жителите од тој дел на градот, туку и за сите, бидејќи тоа е многу корисен рекреативен предел, па со овој проект ќе се предонесе овој дел од Кочанска река да биде уреден и да добие урбан изглед. Рокот за изведба е 6 месеци. Техничкиот проект предвидува регулација на коритото на Кочанска река во должина од околу 450 метри. Планирано е да се изработи поголемо корито, а во него помало кое што ќе ја прифаќа водата. Поред можностите на теренот ќе се гради кеј од масивни бетонски ѕидови, бетонски скали и каскадни решенија на одредени делови. По целата должина на регулираното речно корито од двете страни ќе се постават канделабри, клупи и метални корпи за отпадоци. Договорот е подпишан на 14,4 милиони денари, од кои грантот од проектот за подобрување на општинските услуги е 10,6 милиони денари, а учество на општината е 3,8 милиони денари.